барање на Министерството за внатрешни работи, конкретно министерот Оливер Спасовски, како претседател на интерресорската група за реформскиот процес кој произлегува од извештајот на ПРИБЕ, во текот на вчерашниот ден, организиравме ад-хок средба со координаторите и пратениците членови на комисиите соодветни кои што се надлежни за надгледување на работата на безбедносниот сектор во целина, да не ги спомнувам поединечно. И организиравме оваа средба на која што министерот не извести за процесот на подготовки за имплементација на оние препораки кои што произлегуваат од реформскиот извештај на ПРИБЕ. И во тој контекст не извести со оние чекори кои што се превземени во Министерството, односно во владата, и со намерата за излегување пред собранието со драфт проект кој што би требал да помине низ соодветна парламентарна процедура. Првично, ние само ги превземавме, значи, идеите кои се во тој контекст и варијантите кои што ги имаат во предвид Министерството и интерресорската група која што ја води министерот, и во понатамошниот тек на работата конзистентно ќе бидеме информирани, значи, од министерот за чекорите кои што се превземаат и во тој контекст да бидеме инклузивни сите и искажаната, значи, подготвеност и од власта и од опозицијата во учеството во работата за имплементација на реформскиот процес постои и во тој контекст министрот даде гаранција и кон опозицијата дека навремено преку пратениците кои што се дел од интерресорската група ќе бидат информирани за сите детали по однос на оно што следува во тој склоп на процесот на реформите.